Прашањето за државните символи, химната, знамето, државниот грб, се теми за кои ке се отвори дебата и експерти, научници и политички партии ќе разговараат за она што ги разделува и она што ги обединува етничките заедници, изјави Тито Петковски од НСДП во дебат на емисија на телевизија 24. Запрашан дали нема да му пречи менување на символите во отсутство на официјални информации што се е испреговарано меѓу ДУ и СДСМ. Петковски вели дека познавачи од земјата и од странство ќе седнат намаса во обид да го најдат мостот што ќе ги поврзува етничките заедници. Прво тоа не е тема која што е услов да се подпише договорот за коалицирање. Тоа се прашања за кој ќе се отвори дебата. Експерти, научници, политички партии и така натаму од земјата, од странство ќе седнат, ќе дебатират што е она што ги разделува етничките заедници и што е она што може да ги зближи етничките. Да. Значи, да мостот кој што ќе не поврзува Ваквите тврдења на Петковски се поврзуваат со информациите дека договорот СДСМ ДУИ во втората фаза предвидува и дебата за символите, односно дека и знамето, химната и грбот биле тема на дискусија. ВМРО ДПМН и ДУИ не успеаа да се договорат во предвидениот законски рок. Груевски во интервју за телевизија Нова изјави дека пречка било барањето на ДУИ за двојазичност на целата територија на Македонија, што за ВМРО ДПМН било неприфатливо. Откако партиите од албанскиот политички блок ја усогласија заедничката платформа и ја поставиа како услов за коалицирање, подобивањето мандатот од председателот Иванов за формирање влада, лидерот на ВМРО ДПМН Никола Гроевски во интервју за Дневник изјави дека ќе се обиде да состави влада, но не по секоја цена. Ке се обидам да составам влада, но не по секоја цена. Ако се оди по досегашните установени принципи во Македонија, би требало да составам влада. Ако се прекршат, се е можно. Лидерот на СДСМ Зоран Заев пак вчера достави 67 пратенички подписи до председателот на државата Георги Иванов како доказ за обезбедено мнозинство во парламентот. Додека Иванов одлучува за доделувањето на мандатот, во Скопје се организираат протести на иницијатива на Сдружението за заедничка Македонија, кои бараат сите политички партии да го почитуваат уставот и да не прифакеат платформи создадени во друга држава.